По успешно реализираната прва сесија од форумот во заедницата што се одржа во Пробиштип, граѓаните расправаа за уредување на спортско-рекреативниот центар Пониква на Осоговските планини, кој им припаѓа на општините Кочани и Пробиштип. Втората сесија од форумот во заедницата во општина Кочани ќе се одржи денес со почеток во 16 часот во просториите на основното училиште Кирил и Методи. На оваа форумска сесија ќе се расправа за развојот на туризмот во спортско-рекреативниот центар Пониква. И се очекува граѓаните, како што тоа беше случај во Пробиштеп, да ги истакнат сите проблеми со кои е спречен развојот на туризмот на Пониква. Овој пат граѓаните се очекува најреално да ги прикажат собствените анализи за моменталната состојба на Пониква и ќе имаат можност да дадат идеи, решенија и препораки како состојбата да се подобри и да се постигне значаен напредок. Сесијата е отворена за сите заинтересирани граѓани кои сакаат да дадат активен придонес во локалниот развој на овој значаен спортско-рекреативен центар во Источна Македонија. Проектот наменет за Пониква отворумот во заедницата ќе се финансира со буџет од 6 милиони и 800 илјади денари, од кои 3 милиони и 400 илјади денари се обезбедени од општините, а 3 милиони и 400 илјади денари од Швајцарската агенција.